Ова е сигурно големо признание и свечан момент. Јас сакам малци да разнежнам атмосферава. Би раскажал една кратка анегдота со Петар Приличко. Снимавме, мислам дека сега покажа и една инсерт од тој филм. Во Хрватска снимавме еден филм со Борис Дворник, Петар Приличко и јас. И на еден слободен ден, овај, Борис Дворник вика: „Ај ќе идеме кај тештата моја, живее покрај Сава, интересно ќе биде.“ Дојдовме таму, Сава прави мандри и Перица, кој секогаш носи трски со себе за риболов, одма вади и ќе фаќа риби. Ама таму пишува „Забранет риболов“. Ја му викам: „Чико Перица, види ова, забранет е риболов.“ Он вади дозвола од Министерството за земјоделство и водостопанство, на кој пишува: „На Петре Приличко му се доделува доживотна дозвола да може да фаќа риби на сите води низ Југославија и без одлик, без никакво ограничување.“ И после Перица ми вика: „Е, они мислеа дека ја утре ќе умрам за година дена и ми ја дадоа дозвола, ама ја ги зезнав.“ Тоа сакам да кажам и за себе. И тука има уште една кратка мала приказниче, значи, на 8 септември независност на Македонија, на 11 октомври јас ја добив првата награда за животно дело, 91 година. Дојдоа многу години, секој млад сум да ми даваат награда за животно дело. Ама почнаа да се редат, да не промаши некој случајно, да ме промаши, па да биде, како што вика Стела, постхумно. Така да, ја, а? Еве се мрднав. Добро, толку. Фала.